На барање на мојот духовно чедо, односно јас како духовник отец на Љубој Башковски и обрскам ја на негов повик, пошто не можеше тој кај мене дојдет, како духовно чедо, како духовник отец, од оправдани причини, значи, пошто се наоѓаат во затворот во Идризово, ја бе дојд го посетив, изрази желба да се исповедат, изврши светата на исповед, му дахне се да се причестит пред Божик. Тој иначе е голем веник за мене, зборувам од верска страна, голем веник е. И дури во затворот рекоа дека прв па се слушува да влезе свештеник и да некој затворник побарат духовник да го исповедат, односно да се ги искажат маките пред духовникот. Моето видување како духовник, татко на моето духовно чедо Љубе, таа света таа не исповед, значи света таа не исповед, не се кажува, сите сме грешни, прв сум јас грешно во светот, сите сме грешни, сите си имаме греви, сите се споведаше за нејте греви, кои сите човеки, луѓе што си ги имаме. Меѓутоа, конкретно, за овие слушки, што се слушува, што во моментот тој Божик си го дочекуват во заторот во Идризово, за нас верски гледано, од моја страна, лично ми убедувани и верски, значи, греф за тоа може да кажам, значи, детално и конкретно јасно дека не станува, нема никаков греф. Значи, греф во црквата вика мене е, и греф е она, ако убиваме, ако убиеш, ако украдеш, ако слажиш, ако изневериш, ако се учествуваш во некој грешни работи, односно криминал действија, по сите тие работи, моето духовно чедо, односно во Христа братот Љубе, тие греви не ги имаш. Црквата ни е, не можеме да го пишеме греф ако од некого посудиме пари, побараме донација или на заем, или ако помогнеме некој, ако даеме на заем пари. Греф е да украдиме, да ослажиме, да превариме, да убиеме и така како што има многу слични други големи греви. Значи, од овие големи греви, ниту еден греф го нема сторено. Црковно-верски. Меѓутоа, како граѓански суд, судот не зна како нашло. Гревите не викаме греви, а во граѓанските судови ги викаат кривични дела. Значи, тврдам, и верувам, и ме радуваше толку голем веник, што искрено се исповеда за сите други греви што ги правил, што ги правиме сите и обичните луѓе што ги грешаваме, и јас како свечник што грешавам. Меѓутоа, конкретно за овие дела се работи тоа само за освето љубиве, а никако за кривично дело, за кривично, односно за голем греф. Како што реков, нити па ми кажа, се исповеда, тоа можам да кажам, дека нема најдадов ни греф, ниту втори случај што му препишуваат како сучесник во некој убиство. Нити учествувал, нити сучествувал. Тоа се конаше пред иконата, се тоа кажа. Значи, сакам да изразам една неблагодарност према луѓето, како мој духовно чедо, кој треба да го поучавам и да го штитам, во овој момент тебе го штитам, кажувам јавно дека е Љубе, братот Љубе, како познат брат Љубе, неосновано осуден и неосновано лежи во затворот во Идризово. Сето тоа му е сторено од освето љубиве. Затоа апелирам до надлежните, конкретно до председател на републиката, и тоа званично ќе писмено, ако треба, ќе поднесам. Нека го покажи своето христијанско широко срце, нека отвори љубовта христијанска, нека моето духовно чедо кој лежи во невино затвор, во затворот, го ослободит, со тоа ги ублажит сите наши доживувања, сите стресови што ги доживуваме ние граѓаните и сите мои верници кои се секундевно, кои се по стрес со сите случувања што ни се случуваат во земјата. Почнувајќи од овие случаи во парламентот, на улици,
политички, меѓунационални, меѓуверски, сите тие. Други, сега ќе се праштате зошто јас како од Дебарската парокија овде се дојдем, значи тоа ма ќе постате некои други луѓе прашање, затоа што јас сум дојден кај мојото духовно чедо, како што рекол Љубе, а секој верник си имат право да се забери свој духовник, отец кој ќе му бидет, може да бидет и да живеет и во друга држава и во друга република, духовното се во кого има поверение во него. Мене ми е мило што ми избрал тој како духовник татко и мило ме што се споведаше и се радувам што се споведаше и се радувам што не имаше некои големи греови. Како што реков, од тие причини, значи неосновано и понатака се понова неколку пати. Затоа апелирам до надлежните да се исправа својата грешка, да го ослободат од греовите што му ја припишуват, односно световно речено од кривичните дела. Како што рековне, тој парите не ги ни зел, што му се припишали дека ги зел. И ако ги зел, тие му се дадени, не му се украдени, му се дадени како помош, како донација. И ако ги зел, не му е дозволен уште, како што рече, и ни да ги пријавит, дека се донасија, ако му треба, пошто му требале за изборите, тоа му требале за изборите, да наравно му требале за изборите, како што и другите се снаоѓа било каде донаси за изборите, така тој се снашол од некој човек да му позови. Меѓутоа беше бил преварен и, како што реков, на самата слика, во времето на притворањето, сите што видовне, што се случи со мене, како се случи, не му се даде ни момент ни да ги пријавит, ни да ги земит во расе тие пари што му се препишуват како што самиот изјави, а камо ли да ги злопотребил или потребил. Значи, парите му беа дадени, не беа украдени. Према тоа не наоѓаме никаква вина. Ја како него духовен отец не наоѓам никаква вина. Затоа апелирам да се ослободи, да се исправа сите греви што се прават овие према него и према многу други луѓе така се справени, многу греви, а да се монтираат судски процеси и действија, тоа го имам лично во моето семејство со мојот син. Меѓутоа, во тоа некоја друга прилика можам да го искажем. Сега кажам за ова прилика. Ви благодарам на медумите сите што ќе пренесете ова и на сите грешни луѓе и негрешни, кои грешни роден да се ги исправат гревите и кои негрешните, сите сме грешни, немаат безгрешни, на сите им посакувам среќа нова година и божичните празници на сите православни христијани и на моето духовно чедо кое нажало ќе дочекат Божик во затворот.